Во Струмичко почна бербата на Куртовската капија под пластеници. Компаниите ги отворија вратите за откуп на црвената пиприка, која во моментов на големо се бара по маркетите од поранешна Југославија. Семејството Галеви од Струмичко Муртино, задоволни од првата берба. Имам под најлом околу 3-4 декара и 3-4 имам на отворено. Е таа ни прва берба. Цејан таа 25 динара у гајба редена. Втора класа 12 динара у брејки. От днеска почнава. За земјоделецот секој пат е малко таа цена. Меѓу това, шо тука не можеме ние да таа цена. Викат фабриките толку имали сметка да дават, повеќе немат. Може ли да падне? А ќе падне. От понеделнико 20 динара ќе биде у мрежи за индустрија, за преработка. Това е за пазар сега. Това е за пазар. За дисконта, да речеме, за това зимата приват. А за фабриката, за преработка, 20 динара ќе биде. От понеделник. Бърм така не ја вие. 20 с 12. За неколку дена треба да почне откупот на црвената пиперка и за индустријска преработка. Галеви, кои има засадено околу 1 хектар, се плашат дека цената од ден на ден ќе паѓа, иако трошоците се огромни за производство на оваа градинерска култура. Никој пат не се исплатни. Това се е малко пот и има многу трошкове. А у пиперо, по раните години не знаеме прскане. Сега те мушица, те црв, гасаница, разни болести се появуваат. Значи без прскане, да не да унищиш тие работи, не бива. Годинава добра ли беше? Има ли квалитет? Па се още е почеток, ама средна ќе биде. И према таквото, нивата, како? Има некои по-суи ниви, по-важни ниви и зависи как ќе огледаш. Ако му даваш сите тие гибрина, да речеме, на време, вода на време, изпръскан, да речеме, ќе даде. Годинава црвената пиперка е засадена двојно повеќе за разлика од минатата година. Делот за сејаните површини потврлија, пред се поради високите температури. Бербата на отворено се очекува кон крајот на месецов.